Денешниот ритм го започнуваме со една видео порака која до нашата редакција испрати битолскиот музичар Димитар Андоновски. Тој од својот дом, односно своето студио, испрати порака до сите да останат дома и да почитуваат она што го кажуваат надлежните. А исто така кажа и како тој го поминува времето во самоизолација. Голем поздрав до сите мои битолчани сограѓани. Почитувани си да знаеме со какво зло во овој момент се бориме, кој што за жал не надмина ниту пак нас. Затоа дозволете во овој момент да апелирам до сите битолчани на обштествена одговорност едни спрема други, да апелирам на почит на мерките кои што секојдневно се патуваат кон нас. Една од главните мерки е седењето дома, иако седењето дома на вистина е тешка работа, да претвориме во нешто убаво, во нешто позитивно, креативно. Например, еве во овој момент и покрај целата тежина на ситуацијата, се чувствувам убаво затоа што поминувам многу време со своето семејство и навистина тоа ми го исполнува духот, правам многу музика во своето студио, читам, се едуцирам и така го пополнувам својот ден. Верувам дека и многумина од вас го прават истото. И затоа сакам уште еднаш да ве поздравам, да ви посакам пред се добро здравје, чувајте се добро, останете со добра мисла, слушајте квалитетна македонска музика и да чекаме подобри времења кога ќе можеме повторно заедно да пееме, да се забавуваме, да видиме заедно сите. Голем поздрав од мене, чувајте се и се гледаме во подобри времења. На исто место пак, но сега јас сум сам, во празно зборувам со тебе, јас знам не слушаш ти. Со исти соништа, исти желби.